Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, дозволете прво уште еднаш на целиот македонски народ, на сите граѓани, да им честита македонската независност и самостојност, 8 септември, големиот наш национален празник. Секако, како што реков, самостојноста и самотијата не одат рака под рака. Денеска, после 29 години, самостојност на државата, имаме најголем број на пријатели. Денеска целиот свет ни се пријатели. Но исто така, сами граѓаните не се оставени и дома. Затоа што имаме држава, имаме институции, имаме влада, која што е тука да им се најде. Во конкретниот случај, денеска, на нашиот голем празник на независноста и самостојноста, сме со лозарите да разговараме во решавањето на сериозен проблем кој што го имаат овие наши граѓани, како типичен пример на една од најзначајните земјоделски гранки во државата. Оваа година состојбата со лозарството е тешка, затоа што затворени се угостителските објекти долг период и дома, но и во земјите традиционални партнери. Тоа предизвика да имаме 55 милиони литра вино во визбите, кое што за разлика од лани ова време беа меѓу 30 и 35 милиони литра. Сето тоа предизвикува секако загрижена состојба за сите. Оваа година имаме и болест. 20 до 30% на лозовите насади се зафатени од болеста бутрицис, која што секако предизвикува одредено паѓање на грозјето и секако намалување на приносите, но и таму каде што има грозјето, заради дождовите кои што беа пред 10 на 15, 20 дена и месец дена, предизвикуваат секако и поголеми приноси на делот на грозјето. Денеска сме овде да најдеме фер решение, кое што ќе биде фер за лозарите, фер за визбите, фер за државата, затоа што само на тој начин верувам дека државата исправно ќе им служи на своите граѓани. Честно се поставивме уште во ребалансот во мај месец пред изборите, предвидовме буџетски средства, знаејќи дека ќе дојдеме до вака тешка состојба и денеска сме овде заедно со подпредседателот на владата, со министерот за земјоделие, кој што е со нас, со пратениците од Македонското собрание, градоначалниците на Кавадарци, Неготино, Росоман и сите други заинтересирани, веројатно и советници од локалните самоуправи, заедно со лозарите да поразговараме за решение на конкретниот проблем. Ние разговаравме веќе со македонските визби, каде што утврдивме одредени цени. Логично, гледаме овие денови се појавуваат и различни аспекти на поставувањето на цените, но како што реков, мораме да најдеме фер и правично решение каде што ќе бидат задоволни сите, а пред се нашите граѓани на кои што им служиме, тоа се лозарите или производителите на винското грозје, кое што дефинитивно е проблематично. Сакам да знаат граѓаните дека ова година тоа што го договоривме со визбите на работниот состанок на кој што беше кандидатот за министер Аријанит Хоџа во тоа време, актуелниот министер Трајан Димковски, кој што сега и денеска исто така со нас, пратениците и представниците на визбите, беше да ја постигнеме ланската цена, каде што логично државата треба да направи дополнителна интервенција заради тоа што откупните цени ќе бидат пониски. Проблемот кој што се јавува е доминантно кај Вранецот и Смедеревката. Кавадаричкиот регион има околу 40 милиони литра, цела Македонија има околу 80 милиони литра, Вранец и Смедеревка некаде 55 на 45% поделени во полза на Смедеревката и овде треба да направиме вистинската интервенција. Договоривме откупни цени на Вранецот 11 денари, на Смедеревката од 9 денари, каде што државата ќе интервенира 2 плюс 2 денари, вкупно 4 денари, за да ги постигнеме конечните цени во приход на лозаропроизводителите од 15 денари Вранец и 13 денари Смедеревка. Дополнително утврдивме, смогнавме сили да најдеме 2 денари за високосортните грозја, како што е, ризлингот и сите други грозја, каде што некаде покриваме количина од 10 милиони литри или 10 милиони килограми, кој што дополнително е издаток од 20 милиони денари. Целото ова дополнителна интервенција, како што гледате, на 80 милиони килограми, дополнително со 10 милиони за високосортните грозија, некаде државата ќе чини околу 340 милиони денари, тоа се некаде 5,5 милиони евра. Исплативме ова година пред неколку месеци 11 милиони евра, директно субвенции на земјоделците, и тоа се 9 милиони евра кои што се исплаќаат
по основ на одржување и развој на лозови насади или од 1 до 10 хектар 48.000 денари, тоа се 800 евра за самите земјоделци и веруваме дека со ваквите интервенции од страна на институциите ќе ги изнајдеме конечните решенија. Денеска ќе имаме, верувам, плодна и одговорна дебата со лозарите и представниците на Сдруженијата на лозарите, каде што ќе најдеме решенија. Свесни сме дека имаме и дополнителни количини, развивме метода која што се уште ја дискутираме, да помогнеме во субституција на транспортните трошоци на наливното и на флашираното вино, и тоа 20% од транспортните трошоци за извоз на наливното вино и 30% од транспортните трошоци за извоз на флашираното вино, кое што по просек некаде околу 400 евра по возило во државата излегува некаде над 1,5 милион евра дополнителни субвенции, се со конечна цел да се испласира сите тие залихи за да можат самите визби да имат поголем апсорбционен капацитет и секако поголем откуп на винското грозје. Така да денеска состанок со најважните, тоа се нашите граѓани, производителите на винското грозје, каде што верувам дека ќе утврдиме начин на решавање на проблематиката, заради тоа што за неколку дена и треба и официјално да стартува откупот, некаде во помали количини веќе почнат. Повелете. Јасно е дека единственото припатливо решение за лозарите според нив е цена од 11,9 денари за двете видови грозје и 4 денари субвенција од државата. Меѓутоа, велите дека со визбите ги договоривте овие цени, но очигледно дека визбите не се придржуваат на тој договор. Најголемиот откупувач Тиквеш објави цени многу пониски од тоа што вие сте. Дали ќе преземете санкции против овие винарниците? Значи прво се работи за пазарна економија и ние сме ориентирани кон пазарна економија и верувам дека со разговор, низ диалог ќе ги најдеме решенијата. За сега само една визба не се придржува на тоа што го договоривме, а договоривме 11 со 9 денари. Мене ми е јасно што се случува. Значи вкупните количини на производство во хектар се зголемени заради дожливиот период. И ако имаме производство од 25 до 35 тона по хектар, во Франција тоа е помеѓу 6 и 7 тона по хектар. Тамо е 65 евроценти откупната цена или 40 денари, кај нас откупната цена е 22 до 23 евроценти или 10-11 денари, еве со субвенциите 15 и 13 денари. Така да производител на винско грозје во Франција добива околу 4200 до 4500 евра по хектар. Кај нас во моментот, ако и постигнеме цените од 15-13 денари, тоа е 6500 евра по хектар. Од тука е испраќам пораката на разумност и рационалност во изнаоѓање на решенијата. Државата е овде, еве излегува во пресред. Ако на 80 милиони килограми или еве 100 милиони килограми по просечна откупна цена од 10 денари, тоа се 800 милиони денари, или ако се еве 100 милиони килограми по 10 денари просечна цена, тоа е 1 милиарда, која што представува некаде 16 милиони евра откупна цена. Дополнително гледате државата дава 16 милиони евра плюс пари за оваа работа и верувам дека е најподржана земјоделска дејност во државата, производството на винското грозје, со тоа што сите мораме да го направиме она што значи нивелација, да имаме во предвид корона кризата, која што влијае на севкупната потрошувачка моќ на сите наши семејства, заради тоа што мораме да направиме фер распределба на целото наше национално богатство, кое што го имаме преку ваквите интервенционистички методи. Но прецизноста на одговорот на прашањето е низ диалог, кога се јавува една ваква визба, верувам дека ќе ги изнајдеме решенијата. Не е добро тоа што, заради тоа што во обем е поголемо производството на винското грозје, проценката е дека ќе биде помеѓу 15 и 19 малигани или 16 или шекерни единици, а секако сите посакуваме да биде на 21, 23, 24 ако може, секако тогаш и цените се повисоки. Но оставете, денеска имаме диалог со лозарите, ќе продолжиме и со визбите и верувам дека ќе ги најдеме вистинските решенија како државата да им излезе во пресред на сите и рамноправно да го споделиме товарот сите, за да пребродиме оваа криза и последиците од оваа криза.